Од денес повторно се врши вакцинација со прва доза вакцина во регионалниот вакцинален пункт Јордан Мијалков во Штип. Денес имаме закажено 150 граѓани со прва доза на вакцина на Синовак. Очекуваме од утре или други ден насекле од Министерството за нови количини, значи на прва доза на Файзер. Значи некаде околу 900 од прилика треба да пристигнат. Процесот се одвива непречено и без никакви проблеми. Одлично. Ова е прва вакцина? Права. Да. Нека се вакцинираат, кој што мисли. Тоа е нивно право. Заштита за целиот народ е тоа. Да се вакцинираат, да не се разболуваме. Единствено тоа е спас, друго нема. Да се вакцинираме и да почитуваме правилата на Министерството за здравство. Од утре започнува и ревакцинацијата со AstraZeneca. За ревакцина на AstraZeneca исто тука ќе биде во Јордан Мијалков и од утре ќе започне. Од Министерството за здравство се оптимисти дека до крајот на летото ќе бидат вакцинирани околу 600.000 граѓани, што е 50% од популацијата планирана за вакцинација. Во овој момент се вакцинирани нешто под 300.000 со оваа следна количина на вакцини која што доаѓа уште 300.000 граѓани, тоа се 600.000 граѓани, 50% од вкупната популација која што имаме идеја дека треба да се вакцинира, така да до крајот на летото верувам дека ќе се постигне процент кој што, за кој што може да кажеме дека е колективен имунитет. Сепак пандемијата се уште не е завршена и доправа треба да се види што ќе се случува со така наречениот Делта или индиски сој. Микробиологот Никола Пановски очекува негово засилување на есен, но потенцира дека сериозно ширење на вирусот може да се превенира само со масовна вакцинација.